Ова претставува голем ден за општина Струмица, за мене лично и за граѓаните на општина Струмица. Престојот на колегите и колегата од општина Петрич е всушност возвратна посета на она која ние ја имавме пред некое време во општина Петрич. Тие средби имаат за цел изнаоѓање на решенија и форма за меѓусебна соработка, таква каква што доликува на овие две мошне блиски и соседни општини. Во изминатите години постоеше конкретна соработка во делот на реализација на меѓугранични проекти, нормално со финансирање од фондовите на Европската Унија. Но ние одиме чекор напред кон продлабочување на таа меѓусебна соработка и правиме напори се со цел да постигнеме некаква соработка за доброто на сите граѓани на општина Струмица и граѓаните на општина Петрич. Како плод на тие напори е документот кој што денеска со колегата Брчков го потпишавме, а е од суштинско значење, ќе повторам, за граѓаните и за општина Струмица и за општина Петрич. Имено станува збор за меморандум за заедничко разбирање и соработка помеѓу општина Струмица и општина Петрич, кој претставува интензивирање на соработката во делот на економијата, културата, спортот и одредени други области. Јас искрено се надевам дека нашите потписи на овој документ ќе бидат во функција на граѓаните, секако и во функција за развој на двете општини, но и за зацврстување на добропријателските односи помеѓу Струмица и Петрич. Потписването на днешния меморандум беше од исклучително Потпишувањето на денешниот меморандум има административно значење за двете општини за долгогодишна соработка. Петриш во голема мера ќе работи на размена на идеи, проекти и пријателства кои ќе ги насочиме за заедничка реализација. Освен тоа, овој меморандум ни дава можност за искористување на европските фондови за да ги реализираме нашите проекти, како и досега, а тоа го правиме доста успешно. Од името на граѓаните на Петриш ве поздравувам и ќе потенцирам дека екипи на двете општини веќе работат за да се исполни овој меморандум за доброто на граѓаните од двете општини.